Големата побарувачка на станови од странски, пред се турски државјани, ја зголемува цената по метар квадратен. Родителите на турските студенти купуваат станови во Штип, со цел нивните деца да можат да учат и студираат во нормални услови. Проценителот Глигор Ивановски вели дека неколку пати досега вршел проценка на станови на турски државјани. Пред се тие бараат станови од 37 до 60 квадрати. Имам вршено проценки на такви станови, кај што ги купуваат странски државјани, пред се од Турција, меѓутоа тие се малку проценки што јас ги имам изготвено, можеби некои си десетина проценти од вкупната продажба на станови ја купуваат странски државјани. Не е тоа голема бројка, не е тоа нешто невообичаено, бидејќи, нели, се стремиме кон Европската Унија, каде што се воведува слободен пазар на капитал, на луѓе, на идеи и така натаму, на стоки. Така да, тоа не е страшно, меѓутоа, во овој момент тоа ја зголемува цената по метар квадрат. Они купуваат станови до 60 квадрати. Не им требаат големи, дури купуваат и 40, 37, гарсонјери и така натаму, за да нивното дете има нормални услови за студирање. Не купуваат големи и луксузни станови, но сепак и тие малите станови се собираат и ја зголемуваат побарувачката. За разлика од странските државјани и студенти, македонците на кои навистина им е потребно решавање на стамбеното прашање, потешко може да си дозволат да купат стан. Најчесто тие купуваат стан со подигање на кредит или со хипотека. Тие го решаваат на тој начин што кога купуваат стан, веднаш тој стан се го ставаат под хипотека во банката, од каде што очекуваат и од каде ќе ги добијат кредитните средства за купување на станот. Тие имаат свој заштеди, некои, ако станот кошта 60.000 евра отприлика, тие 10 до 15 имаат некој свое, ние го викаме така наречено сопствено учество, ги вложуваат, за остатокот земаат кредит од банката и ако го купуваат од физичко лице, банката по одобрувањето на кредитот на новите сопственици, парите ги префрла на продавачот, од кого го купуваат станот, и тој е заштитен, тој нема ризик, не трпи никакви последици, а овие новите сопственици на станот ќе плаќаат долгорочно 10, 15 и 20 години кредит стамбен. Цената на становите во Штип е нереално висока, а како што посочи Ивановски, додека има побарувачка, пред се од турските студенти, ќе има и се повисоки цени.